Градежното предпријатие Пелагонија со своите 7200 вработени, кои во текот на 1975 година реализирале над 79 милиарди стари динари, во своите редови има повеќе од 500 членови на Сојузот на комунистите. Ние комунистите од 10-тиот конгрес на СКЈ и 6-тиот конгрес на СКМ очекуваме многу. Комунистите во ГП Пелагонија се убедени дека решенијата што ќе се донесат на конгресите ќе дадат уште посилен потик за натамошниот развиток на нашето самоуправно социјалистичко општество. Меѓу многуте прашања на кои треба да се даде одговор, ние комунистите и работните луѓе во ГП Пелагонија оделуваме неколку. Тоа се: прво, овозможување на градежната оператива да своите инсталирани капацитети ги користи во потпуност, бидејќи истите со досегашната инвестициона политика се користат само со 79%, а механизацијата со 62%. Од ова произлегува дека инвестиционата политика во наредниот период треба да се менува, и тоа во следните правци. Поконкретна планомерност на динамиката со цел да се постигне континуитет во инвестиционата потрошувачка. Чинам дека е неминовна потребна од појака функција на планирањето на инвестиции по време и по простор во одредени подрачја во нашата земја. Комплетна подготвеност на инвеститорите за реализација на планираните инвестиции, мислиме на техничката и останала документација. Со подобрата инвестициона политика сметаме дека би се ликвидирале или во разумна мера намалиле жаришетата на инфлаторните дејства. Потоа ќе се постигне поголема вработеност и воедно ќе се подобри личниот и општествениот стандард на работниот човек. Ние исто така веруваме дека конгресите ќе донесат и решенија за ликвидирање на некои противречности кои постојат во нашето општество, како на пример намалување на социјалните разлики и спречување на неосновано збогатување, овозможување враќање на нашите работни луѓе кои се наоѓаат на привремена работа во странство, изнаоѓање на адекватни економски мерки за запирање на дамошниот пораст на цени и друго. Лично сметам дека разрешувањето на наведените проблеми бара максимално залагање и организирање на сите работни луѓе, а пред се на комунистите. Исто така, верувам дека имаме сили добар дел од овие проблеми да се решат, бидејќи постојат решенија.